Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, 7 август 2019 година. Од ден на ден, поголемиот дел од државава веќе навлегува во портокалова алертна фаза. Ризично, со високи максимални дневни температури, висок УВ индекс 9, 10. Да напоменам, не значи дека секое покачување на температурата мора и УВ индексот да се искачи над 10. Значи, УВ индексот се мери нормално на отворено, на сонце, индексни поени, и некош може и 38 степени да биде, па да биде УВ индексот 9, и 41 да биде, 42, па УВ индексот да биде 9. Треба да се внимава на отворено, од 10 до 17 часот да не се испаѓа, доколку се нема поголема потреба. Секако надлежните треба да превземат и други мерки за скратено работно време и така натаму. Меѓутоа, тоа е работа на тие што треба тоа да го спроведат. Што се однесува до максималните температури, значи, над 42-иот степен, доколку дојде 42 степени, Кумановско, Скопско, Велешко ќе биде црвена фаза, Гевгелиско 43 степени. Во другите реони можеби за некој степен ќе биде пониска температурата, повторно да има, да речеме, портокалова или црвена фаза. Само да потсетам, 2007 година во Демир Капија температурата беше 46 степени. Значи, имало и повисоки температури. Да се надеваме дека нема да дојде до црвена фаза. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.